Од Обштина Штип во врска со денешната пресконференција одговорија на следниот начин. Гарнитурата која апсолутно ништо и капитално нема сработено за Обштината, без никаков срам и чувство на одговорност, повторно се обидува да ја замајува јавноста во периодот кога се решаваат децениски проблеми за граѓаните. Истите тие кои критикуваат да се зафанеа со промена на водоводната мрежа во минатото, наместо да создаваат нерационални долгови во јавните предпријатија. Денес ситуацијата ќе беше сосем поинаква. Партијата која направи пустош од градот и државата и без образ критикува денес, се навикнати да уживаат само во комоција и привилегии кои се на власт, да бевте способни за реализација на капитални проекти од суштинското значење за граѓаните денеска ќе имавме нова водоводна мрежа. Стои во соопштението од Обштина Штип.